Сите партии преговараат, ама договор за влада официјално си уште нема. Во присрет на клучните динови од разговорите за ново парламентарно мнозинство, Али Ахмети ги кани лидерите на останатите албански партии на заедничка средба. На годишнината од подпишувањето на рамковниот договор, лидерот на ДУИ организира состанок во Охрид на кој ги очекува челниците на ДПА Тачи, коалиционите партнери од Алијанса за албанците и Алтернатива Села Игаши, како и председателот на БЕСА Касами. ДУИ уште предходно повикуваше на обединување околу идејата за премиер Албанец, а партиски извори брифираат дека преговорите со СДСМ се заглавени токму на прашањето кој и колку ќе седи во премиерската фотеља. Од СДСМ официјално не откриваат детали за преговорите, но најавуваат нова влада. СДСМ ги продолжува сериозните разговори за формирање стабилно парламентарно мнозинство и за владена коалиција со полн 4-годишен стабилен мандат. Новото парламентарно мнозинство ќе обезбеди стабилна влада која движи брзо напред по европскиот пат, влада посветена на економијата, правдата и борбата со COVID-19. Оптимизмот дека ќе зема дел од одговорноста во идниот владен состав со СДСМ не ги напушта членовите на Алијансата на албанците. Извори оттаму велат дека чекаат СДСМ да упатат покана за средба до нив. Од ВМРО-ДПМН пак веруваат дека тие ќе ја формираат идната влада и интензивно преговараат како со ДУИ, така и со останатите партии, но не откриваат детали за тоа како течат преговорите. Тие коментираат за тоа каква влада имале намера да направат нивните опоненти. Зоран Заев не сака да формира парламентарно мнозинство или да формира влада која што ќе се грижи за еднината на Република Македонија и на оваа држава, туку сака да формира и буквално моли на колена за парламентарно или владено мнозинство кое што ќе гарантира амнестија за криминалите и продолжување на неговото лично богате. Рокот за доделување мандат за состав на влада истекува в петок, велат од кабинетот на Пендаровски, без разлика на тоа што председавачот со собранието Талат Џафери не испратил известување дека парламентот е конституиран.